Повеќе од 10.000 фискални сметки во трка за наградите кои по повод петте децении постоење ги додели Монтенегро. Најсреќна беше Будимка Аврамоска, која е добитничка на италијанската кујна. Монтенегро од Гостивар вчера награди свои 110 потрошувачи. Машината за перење ја доби Даниела Ангелковиќ. Машината за миење садови заврши кај Абас Гаши, а фурната е за Дејан Србиновски. Аспираторот е награда за Зеки Исмаили, а микропечката заврши во рацете на Фејза Индир. Петте тостери ги поделија Маријан Ѓорѓиевски, Мартина Јанчевска, Диарта Куртали, Максим Адановски и Емили Радичевска. Останатите 100 добитници ќе бидат објавени на веб страницата на компанијата, додека сите среќни добитници наградите ќе можат да ги подигнат во недела во 12 часот. Наградната игра со фискалните сметки од маркетите на Монтенегро започна пред новогодишните празници, како завршни активности од одбележувањето на 50-те години постоење на компанијата и отворањето на двата маркети во 2013 во Гостивар.